многу задоволен. Што, ова не, не би се чене ништо од нешто беше. Ова се, супер. Само нека се проложи пака со градени. Задоволни сме, важно. На голема радост, денеска, после 30-40 години, колку што паметиме на улица 4 јули и другите соседни улици, денеска се тури асфалт и пресрекни сме искрено, да ви кажам. Тоа е тоа. Со ова се заокружува една поголема акција која што деновиве ја изведувавме во нашиот град, со која што се асфалтираат околу 5 улични системи во градот и улици кои што го заобиколуваат градот. Се работи за инвестиција вредна над 4,5 милиони денари, инвестиција која што е обезбедена исклучиво од средства на Општина Ресен. Се надеваме дека ваквите акции ќе продолжат и во иднина. Очекуваме наскоро да започнеме со уште една активност за санирање на ударните дупки во нашиот град и во сите селски населби, односно на локалните патишта и улици, акција која што веќе е започната со сечење и обликување на ударните дупки, а во текот на наредната недела очекуваме сите тие ударни дупки да се изасфалтираат и да се санираат.